Коментарот беше вчера даден од Социјалдемократскиот сојуз. Можем само да кажем дека наш политички противник е ВМРО-ДПМН. Целта на раководството, на нашето членство, на нашите симпатизери е да го победиме ВМРО-ДПМН. Чесно е секој оној од нашите редови кој што апсолутно не се согласува или не сака да даде придонес кон таа цел, а тоа е да падне овој режим, да се повлече од својата партиска или било која друга функција делегирана од партијата и да отстапи место на некој друг кој што ќе даде максимален придонес кон паѓањето на овој режим во Република Македонија.